Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй меня грешного. И Сина, и Святий Дух. Аминь. Возлюбленные Христа Бога, братья и сестры, Бог се яви. Истина се яви. Свята Троица се яви. Истина се яви. Бог се яви. Истина се яви. Духот Свети Бог се яви. Најмили мои, овој празник има огромно, колосално значење. Ништо помалечо се разбира ни поголем од Божич и Бели. На денешен ден се вкупната економија, домострој на спасението Божи, на севкупното создание, дело, плод, резултат на неговите божествените творечки активности се приведува кон крај. Пред 10 дена Христос ја напушти историјата на светот и на човештвото, откако предстоа беше влегол на чудесен начин, воплотувајќи се во утробата на Богомајката, така што ја прими природата на човекот и во се изедначувајќи се со него, односно со неа, освен во гревот и во смртта. А пред 10 дена тој се врати од кај што дојде. Му се врати на Бога Отца и седна од десната страна Негова, но на еден подруг начин од што дојде. Тој дојде како Негов Логос, како Негово Слово, како Негов Син, а се врати така што ја понесе нашата природа, нашата човечка природа, спасена, осветена, обожена и седната од десната страна на Бога Отецо. Но одејки си од историјата во мета-историјата, од историјата во есхатологијата, тој човека не го оста сам, туку му го веди Духот Свет, третата ипостас Божија. Бог Свети Дух. И тоа се случи на денешен ден, односно 10 дена од после Вознесението Христо. И Духот Свет, браќи и сестри, најдан врз светите апостоли, собрани во Ерусалим, во вид на огнени, благодатни јазици, богоблагодатни јазици. И како што чувме денеска во отпустот на вечерната богослужба, ги освети нив и сиот свет со нив заедно. Но што е тоа што е поважно од се друго за нас, а се случи денеска? Во чинот на наитието на Духот Свет врз апостолите се случи нивната хиротонија во епископи. А тоа значи дека Господ ја создаде својата света црква, чии први епископи се неговите апостоли на денешен ден. И да, тој континуитет Светата Црква Божја го има до денеска.
ako trgnime od našiot episkop. Naš episkop Vova, Sveta Obitel, je arhijepiskop od Stefan. Nanaza, koji nego gorako položi? Koji gorako položil episkopo, što nego gorako položi? Kad dojdime do Eden, od 12. apostoli Hristovi, koji što na denešen den stana pokraj apostoli i vladici na Svetata Crkva Božja. I Svetata Crkva Božja, najmili moji, ke beše na vistina jedna od nebrojnite instituciji создавани во главата на човекот, ако беше промислена во главите на некој од луѓето. Нека беа тоа и апостоли. Тогаш таа ке беше институција. Но бидејќи е богочовечки организам, тело на живиот Бог, чи димензии се небоземни, јасно е дека таа го заслужува епитетот содржан во теолошкиот поим автурдикос, што значи црквата да е автурдична, самодејствена, само организирачка, само растечка. Таа однатре во себе се создава и се разви. А главата на тоа тело божествено е самиот Христос. И со самото тоа умот Христов е умот на Светата Црква Божја. И Црквата Божја, целогето живи, живите личности човечки собрани околу Христа и во Христа Господ. Затоа, најмили мои, сите ние, кој што сме Христови, на некој индивидуален план, сме невидени грешници. Ниједен од нас не може да се пофани со безгрешност и совршеност. И затоа најмил ни е повикот на светиот апостол Павле, што си го упати себе си. Ако со нешто треба да се фалам, ќе се фалам со моите слабости. Заедницата на живи и конкретни личности, собрана околу Христа, наречено собор и црква Божја, пак е безгрешен. Затоа што умот Христов е умот според кој што и со кој што таа функционира. Затоа незините свети канони, светите закони, светите правила и светите догмати, односно светите философско-теолошки определби на највозвишените и најскриените и за умот човечки недопатливите тајни Божи, тајната на Бога, тајната на светов, тајната на човеко. Неотстапно треба да се чува онакви какви што сме ги добиле во наследство и во чувани во трезорот на така нареченото свето и свештено предание на црквата. А го видовме преданието. Почнува од денеска во Ерусалим со светите апостоли, првите епископи, кои што потоа имаа духовна власт да стават рака врз избраните од Бога, не од луѓето, од Бога, епископи на Светата Црква. И така Светата Црква Божја историски гледа се ширеше вдолж и попреку планетата Земја.
I toj dar, ta sposobnost, za koja što rekohme deka je apturgična, samodejstvena, samobitna, ona što francuskite akademici saka da go postignat posilata na umo čovečki, perpetuum mobile, samodvižečka mašina. A je nepostižno za umo čovečki. To je crkva ta suštinski. Kako tvorba gospodnja, kako tijelo naživio i vopvoten logos Boži. Zato, najmili moji, je istinska čest i privilegija da se bide člena sveta ta pravoslavna crkva. Ako za nešto treba da se položi naši od živo, ako istinski vredi da se umri za nešto, to je sveta ta crkva, gospodin. Sve drugo je vetar i mago. Gospod da nija dade sila ta njegova, što im je dade denes kada svetite apostoli, zašto svekoj od nas je to apostol gospoden i prorok gospoden. Vo pravoslavnata crkva nema nekoliko duši što se vika proroci. Tuku site nije, krsteni so voda i Duh Sveti sme toa. Zašto? Zato što go prorekuvame, go predrekuvame životot nesmrten, životot večen, bo zajednica so Bog Trojica. Bo ne preglednite, ne determiniranite predeli na njegovoto sveto i nezavodno carstvo. Amin. Amin.